Ти благодарам, председателе. Почитувани присутни, продолжува расправата по предлог одлуката за одобрување на продолжување на рокот за постоење на кризна состојба на целата територија на Република Македонија заради недостиг на електрична енергија и состојбите на пазарите на електрична енергија. Значи, зборуваме за повторно прогласување или продолжување на кризна состојба. Овој пат поради состојбите на пазарот со струјата и состојбите во државата во поглед на снабдувањето со електрична енергија. И да, се би било во ред, доколку немавме претходно искуство да видиме како оваа влада се справува со криза. И како што кажав, за жал станавме држава на прогласени кризи и само што завршуваат едни кризни состојби, гледаме дека веднаш стигнуваат понуди од власта за нови кризни состојби и овој пат повторно преку собранието, преку пратениците, затоа што и самата влада знае дека нема моќ, односно нема можност да го направи тоа, односно се справи со оваа криза без во тоа да ги вплетка и пратениците и собранието. И во ред, повторно ќе кажам, да се прогласи кризна состојба, ние во собранието гласавме за потребата од прогласување на една таква кризна состојба, но она што недостасува во целата оваа работа е недостатокот на план, поддршка, стратегија, која што се нуди заедно со предлогот за кризна состојба, затоа што и граѓаните на Република Македонија, и стопанството, и бизнисот се навистина во тешка криза, се потешко успеваат да врзат крај со крај. Значи, имаме голем број на фирми кои што се пред затворање, имаме еден дел на фирми кои што веќе затворија затоа што направија пресметка дека нема да можат да успеат да преживеат во месеците кои што надоаѓаат. И од една страна ги имаме овие кризни состојби, овие реални состојби на пазарот, но од друга страна имаме класична кражба на народни пари, значи трошење на ресурси од буџетот на Република Македонија, кој што повторно се полни преку инструментите за тоа, а тоа се повторно на грбот на граѓаните и нормално преку заеми од странство. И сега наместо да имаме овдека една плодна дебата во која што ќе видиме јасна стратегија, план за тоа како да се справиме и надмине оваа енергетска криза, ние гледаме тука 2 дена од страна на представниците на владата во најблаго речено арогантно однесување, непочитување на пратениците, директни напади кон колеги пратеници. Тоа се случи вчера на истата оваа комисија, продолжи денеска вице-премиерот во сличен негов стил, па слушнавме и различни најави дека ако има некој квар или хаварија во рек Битола, за тоа ќе била одговорна опозицијата и така натаму. Значи, навистина несоодветни навреди и клевети, особено кога се работи за една ваква сериозна тема. И како што кажав, сите знаеме дека се потешко се справуваме со сиромаштијата и со кризата во стопанството. Како што кажав, бизнисот активно апелира преку своите организирани форми на делување до владата за да се преземат конкретни, реални мерки со кои што ќе се надминат проблемите, а од друга страна гледаме дека од владата имаме нетранспарентност во постапките, особено во делот на сега во случајов на енергетиката, и од тука може да се извлече заклучок дека покрај кризата владата се грижи единствено за сопствениот профит и за провизиите. И како што кажав, нема стратегија. Гледаме дека повторно одиме со истиот принцип на работа кој што беше пример за време на ковид пандемијата, одиме со барање на милостина во кај нашите партнери во Европа и во светот, па сега без стратегија останува само да се бара милостина, па дури и председателот Пендаровски имаше една своја изјава во која што кажа дека како и во времето на ковид
цитирам, за вакцините, така и сега, поради енергетската криза, ќе ја замолиме Европската Унија за сличен пристап. Ние замоливме и преку нашето МНР тоа да го правиме. Станува збор за криза без преседан. Земјава е високо зависна од увоз на енергенси и многу ќе ни значи не само нам, туку на сите во регионот, ако ЕУ од своите фондови за вонредни ситуации одвои помоши за Западен Балкан. Сега, ако се подсетиме само пред неколку години како се справивме како владата се справи со ковид пандемијата и колку таа помош навистина пристигна и во колкава мера, колку се задоцни со процесот на имунизација на населението, можеме да сметаме дека и овој пат ќе имаме релативно мала помош и она што ќе остане да се сработи домашната задача, односно владата ќе мора да се справи со кризата. И како што кажав, ние одамна сме во криза, не само енергетска криза, имаше и здравствена криза и се уште сме во таква криза. Кризна состојба, нели, имаме и мигрантска криза која што веќе повеќе години е исто така на сила. Но она што е симптоматично делот на формата, би сакал да кажам она што го повторија неколку пати и моите претходни соговорници, дека согласно законот за кризи, јасно е дека кризна состојба не може да биде прогласена за повеќе од 30 дена, па дури за вонредна состојба тоа трае најдолго 30 дена. И сега повторно во собрание се поднесува предлог за прогласување на кризна состојба која што ќе трае 6 месеци. И вице-премиерот објасни дека кризната состојба дава инструменти на владата кои што ќе може да ги употреби во случај на криза, односно користење на ресурсите на државата, но кризата од друга страна значи силна концентрација на моќ, а тука се јавуваат и ризиците за она кој што ние го зборуваме, а тоа се ризици од корупција, криминал, злоупотреба на народни пари, злоупотреба на фондови, а сето тоа под преветот дека се помага на граѓаните, дека се помага на бизнисот. И токму затоа ние тука цело време апелираме на голема транспарентност и навистина очекувавме дека ќе се има таа транспарентност од страна на министрите и покрај тоа што не убедуваат дека добро се справуваат со кризата и човек кога првпат би се вклучил да гледа комисија за одбрана и да слуша што имаат да кажат министрите од владата, ќе помисли дека не живее во иста држава со нив, затоа што на еден начин ни представуваат дека толку добро се справуваат со новонастанатата состојба што дури и да нема криза, односно да не се чувствува тоа во реалноста, а реалноста за жал е сурова и таа може да се види надвор од ова собрание и надвор од владата дека се потешко се живее и се потешко одат бизнисите. Понатаму очекувавме да видиме план за тоа колку планира државата во следниот период да потроши за оваа криза, колку пари се потрошени претходно за овие 30 дена што изминуваат, каде се потрошени парите и дали се потрошени за дали ја постигнале вистинската цел. Понатаму би сакале исто така да слушнеме кој е планот на владата, дали се има стратегија и за тоа што ќе се прави во следниот период, имајќи во предвид дека сите експерти од областа на енергетиката и познавачите на овие состојби кажуваат дека оваа криза ќе трае многу долго, па дури се калкулира и со криза која што ќе трае од 5 до 10 години најмалку. Потоа очекувавме да видиме и план, односно дел од мерките кои што ги промовираат министрите тука на комисија, како што се прави на пример во нашите соседни држави или пак во Европа, во однос на тоа дали се планира евентуално замрзнување на цените на електрична енергија, дали предложените измени на законот за градење во кој што нели се предвидува улеснување на процедурите за поставување на фотоволтаици се навистина доволно ефикасни и скратени да кажам на еден начин, со што ќе овозможат и бизнис секторот кој што сака да инвестира, но и домаќинствата да се снабдат на еден начин со овие системи за производство на електрична енергија и да се одговори дали
се уште постојат голем број на бирократски процедури и скалила кои што треба да ги поминат и бизнисмените и нашите граѓани за да постават фотоволтаици. Понатаму колку ќе се инвестира во следниот период во обновлива енергија, како ќе се справи владата со кражбата на електрична енергија која што де факто видовме дека се случува во државата и која што повторно на крајот на краиштата ја плаќаме сите ние со нашите сметки. Што е со најавената струја, набавката на струја од Република Бугарија, дали ќе има воопшто или ќе ја нема и доколку ја има по која цена ќе ја платиме, затоа што беше една спектакуларна најава од страна на владата дека се обезбедена струја за Република Македонија од страна на Бугарија. Понатаму, она што недостасува кај власта е тоа што додека сите околу нас навистина на време се подготвуваа за справување со кризата, кој што, како што кажав, ќе потрае подолго, гледаме дека во меѓувреме во нашата држава се трошат пари на луксус, па слушнавме за потрошени илјадници евра за купување на службени луксузни возила и злоупотреби на државни пари кои што некако остануваат во сенка на другите настани, затоа што граѓаните навистина едноставно се борат секојдневно со тоа како ќе врзат ден со ден, односно како ќе го поминат месецот. И сите знаеме дека оваа кризна состојба не е воопшто решение на проблемот, туку кризната состојба најверојатно покажува дека власта, односно владата, не работи реално на ефикасно решавање на проблемите, затоа што веќе не може оваа власт да каже дека имаме наследена состојба, затоа што скоро 6 години веќе се на власт и тоа е доволен период за да се направи многу и во делот на енергетиката и во делот на одржување на системите. Но сепак, за жал, гледаме секојдневно афери, скандали по медиумите кои што стануваат недоистражени, за кои што обвинителствата многу ретко покренуваат постапки. Тоа се афери и скандали за злоупотреби на парите на народот, на државни ресурси и така натаму и така натаму. Понатаму, она што недостасува е отчетност на власта. Како што кажав, немаме информации воопшто што е преземено и која е навистина потребата од кризната состојба и како што кажав, доволно време сте на власт и едноставно можеше се направи нешто повеќе за енергетскиот сектор, па понатаму слушавме за афери како заработката од се слева во приватни джебови на бизнис партнерите на Заев и Ахмети и она што останува во енергетиката се празни акумулации, матни тендери со искупот на јаглен, постојани дефекти и само празни најави дека ќе се подобри снабдувањето со газ во државата. Факт е дека прогласувањето на кризната состојба е резултат на неспособноста на оваа влада да обезбеди евтина енергија за македонските граѓани и затоа што години не се инвестираше во домашните капацитети за производство, па така РЕК Битола останува со застарена технологија и останува без доволно јаглен и во минативе години никогаш не се искористи максимално, односно не работеше со полн капацитет. Домашното производство на електрична енергија е на рекордно ниско ниво, а стопанството губи над 1 милион евра дневно плаќајќи скапа струја, затоа што власта едноставно не презема мерки на време. И за сето ова се виновни оваа влада на чело со тандемот Ковачевски, кој што исто така не успеа да одговори на обвинувањата за тоа што на официјалната страница на Електрани на Македонија постои податок за 171 милиони евра кои ги имаат добиено, а од нив има отчетност за тоа каде се потрошени 152 милиони евра и до ден денеска Васко Ковачевски не одговори каде се потрошени 18 милиони евра, но еве од овдека кажувам дека ќе дојде време кога Васко Ковачевски ќе одговори за
за овие 18 милиони евра и подобро е тоа да го направи сега, или пак ќе го направи кога ќе биде обвинет согласно членот 353 од Кривичниот законник на Република Македонија. Исто така, загубите кои што се случуваат во електрани, исто така се резултат на она што производството е паднато на историски најниско ниво и во исто време се случуваат оние спектакуларни вработувања во електрани на Македонија, па гледаме дека електрани на Македонија имаат над 5 милиони евра месечен расход само за плата, значи електрани на Македонија станува подружница на Социјалдемократскиот сојуз и на ДУИ за згрижување на нивните ќерки, на нивните синови, на сопругите, на партиските функционери, на СДСМ и ДУИ и така натаму. И она што е симптоматично е што и покрај сите проблеми кои што ги имаме како држава, имајќи во предвид дека нашата економија е кревка, во ниту еден момент министрите од владата на СДСМ и ДУИ не ја прифатија подадената рака од страна на опозицијата и кога опозицијата нудеше стручен тим кој што ќе учествува во изработката на стратегија и план како да се справиме со оваа криза, секогаш бевме арогантно одбивани, па дури понекогаш и со подсмев. И кога председателот на ВМРО-ДПМН го советуваше премиерот Ковачевски, што треба да направи уште во април и мај месец, и тогаш го добивме истиот одговор, па сега гледаме дека тоа што треба да се, она што сега го правите, требаше да се направи претходно, а сега веќе да правиме за идната година, но жално е што на крајот неспособноста на власта ја плаќаат граѓаните, а тоа е веќе реалност, па така граѓаните имаат повисоки сметки за струја од околу 50% во однос на истиот месец минатата година, а додека бизнис секторот плаќа дури до 400% поскапа струја. Тоа значи дека доколку некое мало или средно предпријатие до пред неколку месеци плаќало до 5000 евра, сега плаќа најмалку 20.000 евра за струја, што е огромен трошок за нашиот реален сектор. Имено, борам да кажам дека прогласувањето на кризна состојба во енергетиката би имало оправданост само ако ги донесеме вистинските мерки кои ќе бидат од полза на граѓаните и на стопанството и со кои што ќе им се помогне полесно да ја пребродат оваа, но и следните зими. Тоа значи дека народот не треба да стравува за тоа како ќе ја преживее зимата, односно треба да биде спокоен, треба власта да го убеди народот дека ќе има доволно струја. Еве, вашите изјави се дека ќе има доволно струја, дека таа струја нема да го оптовари толку домашниот буџет што нашиот просечен граѓанин нема да може да ги купи основните прехранбени продукти, односно да инвестира во своите деца. Понатаму, морам да кажам дека и во следниот период очекуваме дека ќе продолжи ваквото однесување на власта и дека нема да се слушаат предлозите на опозицијата. И затоа од вас како извршна власт очекувам во следниот период зголемена транспарентност, не за нас, туку спрема граѓаните. Таа транспарентност е потребна за да се докаже и покаже дека оваа влада навистина се грижи за граѓаните, а не за своите џебови. Јас навистина тука подготвив голем материјал за она што се случува и за скандалите во енергетскиот сектор и за тоа како фирми никнуваат преку ноќ, а сега се дел од планот на владата за справување со енергетската ситуација, но сепак еве тоа се јавно објавени вести и се надевам дека оној што се подготвува да стане уставен судија ќе даде соодветна наредба за да се отпочнат предистражни постапки за да се види дали се работи за коруптивно однесување
и манипулација и дали ова е едно општество за сите кои што вие го промовирате и за кое што Ковачевски зборува во Обединетите нации е само за бизнис интересите на власт. Јас во интерес на времето ќе завршам тука и ви благодарам што ме сослушавте.